Growing up, parents got me a guitar. Said you could do anything, kid, you could go far. You could be the president, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. I fell in love with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and every single lyric. My whole identity dependent on being artistic. Now you want to strip that away, so you feel okay? 'Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake? But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? Yeah, things are gonna get better real soon. Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. Здраво, дечки, добродојдовте назад и овој четврток на едночасовно вежбање со Надица, Вежбам од дома и Фит Кит. За денешниот тренинг нема да ви биде потребно ни еден реквизит, само вашето добро расположение и вашата желба да се предизвикаме физички и психички на овој денешен тренинг. Ќе почнеме со загревањето полека, додека се загреваме, јас ќе ви кажам некои точки на кои што ќе треба да обрнете внимание во текот на тренингот, кои што ќе бидат многу важни. Прво почнуваме со кратки мали кругови со рацете, да го загрееме убаво горниот дел, кој што доста ќе го употребуваме денеска. На денешниот тренинг идеме обратно. Ќе правиме малку повеќе брпис од вообичаено. Ваша цел денеска ќе биде да ги броите сите брписи кои што ќе ги правиме. Ние ќе работиме на време, идеме цели кругови, ама вие ќе треба да броите. Кога ќе почнеме од првиот пат да ги правиме, почнувате од еден, доколку првиот пат направите 20, втор пат кога ќе почне да правиме, идеме од 20 па натака броиме. Значи, сакам да ги изброите сите брпис кои што денеска ќе ги направите на денешниот тренинг и потоа во коментар да оставите кој бил вашиот број. Сакам да се предизвикате себе си, идеме во страна, да видите дека може да издржите малце повеќе. Нема да се откажеме. Доколку стане тешко, ќе идеме со полесните варијанти, кои што јас ќе ве водам низ нив, исто. Ама нема да се откажеме. Идеме преку глава, два пати една страна, два пати друга. Уште два, два, еден, друга страна, еден. Супер. Раширено за малце повеќе од колку. Идеме два пати на една нога, два пати средина, друга нога убаво, со движење. Да се загрееме убаво. Диши длабоко. Ставаме раце на колкови, идеме од една нога на друга, префрламе тежина, полека. Сакам секој пат, кога идам од една на друга нога, да идам секој пат се подлабоко и подлабоко, до каде што можам, ама сепак стопалата да ми останат доле на подлогата. Значи, идеме колку што можеме подлабоко, секој до кај што може. Само се загреваме, почнуваме. Доколку осетиме негдека болка, застануваме, се враќаме малце погоре. Уште три, три, два, два и еден, еден. Идеме во страна на една нога. Цимаме со колкови. Диши длабоко. Зимам воздух, испуштам и го исправам предното колено колку што можам. Пак се враќам надоле, зимам воздух, исправам колено колку што можам. Доколку не може да ги држите од оваа страна знаките, слободно едната ставете од другата страна ногата. Идеме неколку пати да го повториме ова. Зимам воздух напред, испуштам назад, доколку не може некој скроз да го исправи коленото, нека иде до тука, до кај што може, па нека се врати назад. Уште еднаш. Идеме сега со истата рака што ми е до ногата, отварам во страна, задржувам малку. Убаво отвори гради. Враќам назад, врати нога позади, застани во висок планк и тука правиме смена на другата нога. Зимаме со колкови, не застануваме во една положба. Идеме повторно, зимам воздух, испуштам и исправам предна нога колку што можам. Враќам назад, зимам воздух, исправам позади. Зимам воздух, позади исправам. Внимавајте на дишењето. Уште два пати. Два. Еден. Супер. Врати нога позади. Задржи тука малку. И одиме со дланките. Се враќам наназад. Се до исправање нагоре. Идеме ова да го повториме три пати. Значи, со дланките се движиме колку што можеме напред, доаѓам до висок планк и враќам назад, се исправувам горе. Идеме пак напред. Трудете се со исправени колена колку што можете. Доколку некој не може скроз максимално со исправени колена, нека свитка малку, па нека продолжи напред. Идеме уште еднашка. На четвртиот пат задржуваме доле во висок планк. Задржи доле. Диши длабоко. Држи. И одиме сега, спуштам колена доле на подлога. Наредно што ќе правиме, ставам една дланка позади глава и идам спротивно колено, допирам со лактот, кој што ми е горе, исправам нога позади и исправам лакт колку што можам исто нагоре. Идеме шест пати. Три, диши длабоко, зимам воздух, отварам и испуштам. Пет, шест. Ставам доле дланка и идам од друга страна. Исто, раката ставам позади глава, спротивно колено лакт допирам и исправам горе. Спротивно, шест пати. Ова ми е три, четири, пет и уште една, шест. Враќам доле. Сега идеме со коленото, го дигам нагоре и враќам со круг надоле колку што можам. Значи, сакам убав круг, да отвориме колку убаво нагоре, идам надоле, вртам круг. Само осум пати. Убаво отвори круг, колку што можеш, труди се, не се потпираш на другата нога. Држи цврсто стомак. Работи само левата. Уште два. И последно. Супер. Идеме на друга страна. Дигам горе колку што можам и со круг враќам назад. Нагоре, круг, враќам назад. Труди се, не се искривувам на другата нога која што стои доле. Четири, уште четири, три, два и еден. Супер. Ќе се свртиме обратно. Сѐ уште се загреваме, ќе го загрееме малце по средишниот дел на телото. Легнувам позади, раце позади глава, ги дигам рамената од земја, ставам 90 степени нозете горе и идам, допирам спротивно колено лакт, додека допирам спротивно, ногата која што не се допира се исправа позади. Допирам и идам друга. Идеме осум пати секоја страна. Спори, полека, рамената не се допираат доле до земја. Диши. Уште три. Три. После ова ќе направиме мала пауза и ќе идеме на другата вежба. Да се држиме пауза. Наредна вежба која што ќе правиме, доколку многу боли стомакот, слободно спијте ги нозете да се одмори. Наредна вежба, исто рамењата ми остануваат горе од подлогата. Рацете ми се позади, нозете се тука. Држиме 3 секунди во оваа положба. Чим поминат 3 секунди, допирам една нога, друга, застанувам повторно. Идеме осум пати да повториме повторно истото. Еден, два, три, еден, еден. Еден, два, три. Дишиме. Доколку некој многу го боли веќе стомакот, слободно може да ги дигне што е повисоко нозете горе, за да може да издржи додека стоиме 3 секунди. Тие што можеме, продолжуваме, не застануваме, ја додека објаснувам. Секој си прави како што може. Уште два. Еден. И идеме горе. Ќе почнеме сега со малце поактивно загревање. Наредно што правиме? Сѐ уште се загреваме, значи полека, секој колку што може со свој ритам. Имаме три вежби. Секоја вежба ќе ја повторуваме по 30 секунди, со 5 до 10 секунди пауза измеѓу секоја, само за да имаме време да се смениме од една вежба на друга. Кога ќе ги повториме сите 30 секунди, идеме на 20 секунди од сите три вежби и на крај идеме повторно, ќе завршиме не со 10, со 30 секунди повторно. Значи не намалуваме, повторно ќе зголемиме. Прва вежба која што ќе ја правиме, 30 секунди, идам доле, правам маунтин осум пати вкупно. Значи на секоја нога по четири. Еден, два и така до осум. Идам горе, осум пати правам високо колено. Повторно идам доле осум пати. Од кога ќе завршиме таа вежба, имаме 5 до 10 секунди пауза и правам страничен исчекор, на друга страна исчекор, доаѓам во средина, дланки доле, брпи и се качувам горе. Од тука почнуваме да ги броиме брписот. И сѐ до крај, доколку имате некој лист или телефон, запишувајте си ги, или доколку памтите, супер, може да ги запишувате и до крај ќе видиме колку што може да направиме. Не заборавајте, правиме колку што можеме на првата вежба, стигаме можеби до 10 и потоа продолжуваме да броиме од 10 натаму. И последна вежба која што ќе ја правиме за загревање е jumping jacks. Значи идеме 30 секунди секоја вежба, малку пауза, 5 до 10 секунди и потоа одиме на наредна вежба. Ќе издржиме 30, 30, 30, па после 20 и повторно завршуваме со 30. Заедно сме, јас ќе кажувам полесни варијанти, тие што можете да си ги правите како што се вежбите, не застанувајте додека јас зборам, јас покажувам полесна вежба, тие што не може ќе ме видат, тие што може продолжуваат да си ја прават како што си знаат. Одиме прва вежба, доле осум маунтин и осум високо колено. Три, два, еден, може да почнеме. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, скок, идеме горе. Три, четири, идеме доле. Еден, два, три, четири, идеме горе. Јас бројам до четири, бидејќи бројам на двете одеднашка. Еден, два, три, четири. Кој како сака нека брои, може нека брои до осум. Идеме доле. Супер. Пауза, 5 секунди, идеме на втора вежба. Втората вежба ни е странично. Три, два, еден. Страничен исчекор, страничен и почнуваме со брписот. Идеме доле. Страничен, страничен, идеме доле. Полека, коленото ми е исправено, се спуштам најниско што може на ногата која што е во страна. Исто како да правам чучен една нога. Идеме доле. Не заборавајте, броиме брпис. Уште три, два, еден. Идеме горе и почнуваме со jumping jacks. 30 секунди. Диши. Издржуваме до крај. Кој не може да скока, слободно нека иде полесна варијанта. Без скокови, од една нога на друга. Тие што можеме, идеме со скок. Уште 5 секунди. Наредно, пауза. Наредно идеме по 20 секунди. Секоја вежба ги повторуваме истите, веќе ги знаеме. Одиме доле, скратете ја паузата измеѓу. Три, два, еден, старт. Два, три, четири, горе, еден, два, три, четири, идеме доле. Четири, идеме горе. Супер, осум пати вкупно, значи четири на секоја нога. Секој со свој ритам. И три, два, еден, пауза. Одиме горе, втора вежба, кратиме паузите, бидејќи веќе ги знаеме вежбите. Продолжувам да бројам од кај што застанав преска на брписот. Толку направивте 10, сега идеме со 11, 12 и така натака до крај на тренингот. Идеме ниско на страна. Уште малку имаме. Страна, страна. И три, два, еден. Супер, идеме 20 секунди. Jumping jacks, почнуваме одма. Како одиме низ сериите, кратиме паузи измеѓу вежби, бидејќи веќе ги знаете. Нареден круг, не е 20 секунди, ќе продолжиме со 30. Повторно се враќаме. И три, два, еден, пауза. Одиме доле. 30, 30, 30, последно и потоа пауза. Малку поголема, ветувам. Два, еден, старт. Два, три, четири, горе. Два, три, четири, доле. Држи исправен грб доле на маунтен. Стегни стомак на двете вежби. Рамо на дланка. Уште малку. Уште 10 секунди. Доле. Идеме. Секој со свој ритам. Горе. Три, два, еден. Пауза. Одма преминуваме на втората вежба. Страна, страна и брпи. Страна, страна, брпи. Пазете на брпи. Бројте ги од кај што станавте. Или ако запишувате, може запишувате па да почнувате секој пат од еден. Држи. Имам уште 7 секунди. Брпи. Уште три, два, еден. И одиме веднаш 30 секунди. Jumping jacks и завршуваме со загревањето. Диши, одмарај. Кој не може, лесна варијанта за подобро да се одмори слободно. Важно е само да се движиме. Уште пет, три, два, еден. Пауза. Може да се напиеме вода. Тие што немате, сега е време да си земете пред да почнеме со тренингот, односно со главниот дел на нашиот денешен тренинг. Океј. Во наредниот дел од нашиот тренинг ќе имаме четири вежби. Секоја вежба ќе ја повторуваме по 40 секунди. Кога ќе бидеме пред крајот на вежбата, јас ќе ви кажам во која положба треба да завршите, со цел остатокот од 20 секунди ќе правиме некоја друга вежба. Продолжение на вежбата што сме правеле 40 секунди. Тие 20 секунди ќе бидат малце попредизвикувачки од тие 40. Сакам сите заедно да издржиме до крај, не се откажуваме, ќе се предизвикаме можеби малце повеќе од нашите граници, ама после тренингот ќе бидеме многу среќни дека сме отишле до таму. Значи, прва вежба што ќе ја правиме, 40 секунди. Ми застанувам со нозе расширени малку повеќе од колкови. Идам заден исчекор, останувам ниско, ротирам во сумо положба, враќам и се враќам горе. Потоа го правам истото со другата нога и се враќам горе. Кога ќе бидеме при крај на 40 секунди, ќе ви кажам во која положба треба да застанете и ќе ве водам низ остатокот од 20 секунди. Значи, слушаме, внимаваме на вежбите, секој со свој темпо, секој со свој ритам, полека, внимателно. Ќе почнеме за 10 секунди. Најдете си простор дома во кој што може да го изведеме ова. И одиме за три, два, еден, позади, ротирам во сумо, назад, се враќам горе. Идам друга нога. Останувам ниско, не се дигам кога имам ротација. Идам друга, значи не се исправувам, идам само во страна, страна, се качувам горе. Идеме назад. Издржиме 40 секунди. Диши. Значи, на ротација останувам ниско. Имаме само уште 7 секунди. И потоа застануваме на таа нога што правиме уште три, два, еден, застани во исчекор. Од оваа положба сега 10 секунди на една нога, почнувајќи за два, еден, на надоле, цимање, еден. 10 секунди, кога ќе поминат 10 секунди, со скок менувам нога, другата доаѓа напред. Истото го правиме 10 секунди на друго, уште два, еден скок, идеме 10 секунди. Издржуваме, знам дека боли. Труди се да внимаваш од ногата доле, од стапало да влечеме. Уште три, два, еден, пауза. Супер. Одмори малку. Размрдај. Сите овие вежби ќе ги повториме два пати, така да во втората серија ќе имате време, кога ќе бидат совладани вежбите, да дадете максимално сѐ од себе. Сега, доколку не успеавте прв пат, нема проблем, ќе се научиме за вториот пат кога ќе ги повториме. За наредните вежби идеме доле. Што правиме? 40 секунди останувам во висок планк. Правам спор склек надоле, значи се спуштам колку што можам поспоро. Стигам до доле. Нозе остануваат на подлога. Исправувам раце нагоре, дигам горен дел, враќам раце и се враќам нагоре. 40 секунди го правиме ова. После 40 секунди ќе ви кажам што ќе правиме заедно. Имаме уште три, два, еден, застануваме доле и идеме споро. Се спуштам, ниско, раце и се дигаме нагоре. Се спуштаме ниско, полека, полека, раце исправувам, дигам горен дел и се дигам нагоре. Спуштаме полека, диши, диши, исправувам, дигам горен дел, враќам раце, активираме и позади дел, активираме грб, полека. Имаме уште 6 секунди, кога ќе завршиме, ќе застанеме само во висок планк и ќе ви кажам што правиме натаму. Уште три, два, еден, задржи. Идам со лева нога. Прво, допирам исто колено. Странично, исто и враќам назад. Почнуваме 20 секунди, лева, десна, наизменично, допирам, враќам назад. Допирам исто, странично. Додека сме напред, допирам, не враќам нога назад, допирам напред, само ротирам. Издржи, уште пет, четири, три, два и еден. Пауза. Супер. Идеме повторно горе на третата вежба. Издржуваме, ја кратиме паузата, се трудиме што е малку, што е можно помала пауза измеѓу вежбите, ама сепак прв пат ги правиме, се учиме, затоа на вториот пат ќе дадеме максимум од себе и ќе ги завршиме најдобро што можеме. Трета вежба, 40 секунди. Правам повторно заден исчекор. Од тука останувам ниско. Одам со задна нога позади, враќам заден, се исправувам горе. Идам повторно со друга, страничен и се исправувам горе. Остануваме ниско, не се дигам нагоре. Кога ќе завршиме со 40 секунди ќе ви кажам што ќе биде следно. Идеме за три, два, еден, старт. Позади, останувам ниско, страна, позади и се исправувам горе. Останувам ниско, страна, позади, идам горе. Супер, идам позади. Не се исправуваме, трудете се колку можете пониско да останете на ногата што е напред. Идам, извинете, позади, страничен, повторно позади и враќам, правам цел круг. Позади, страничен. Идеме до крај. Не се откажуваме. Имаме уште 5 секунди и повторно идеме со 20 секунди вежба. Три, два, еден, идеме скок од една на друга нога. Тројца држите баланс, 20 секунди, скок од една на друга нога. Пробајте колку што можете. Може да задржиме на една, па скокам на друга. Сѐ зависи од вашиот баланс. Држи, диши. Ќе имаме шанса да ги повториме вежбите. Уште три, два, еден, пауза. Мал одмор и се префрламе доле. Наредна вежба што ќе ја правиме е доле, 40 секунди од мечка поза, застанувам. Грбот исправен, рамо на дланка, колена блиску до земја, стојам тука. Исправам една нога, дигам колку што можам, враќам назад. Исправам, дигам, кога ја дигам ногата, да не се скривувам, значи дигам до кај што можам, ја враќам назад. Кога ќе завршиме со оваа вежба, 20 секунди, имаме брпис, каде што ќе треба да продолжите да броите од бројот кај што застанавте на загревањето. Идеме сега со првата вежба. За три, два, еден, заснувам мечка поза, дигам една нога, нагоре, враќам назад. Цели стомак. Доколку некој не може да стои цело време во мечка поза, може слободно да стане во висок планк и од тука да дига нагоре полека една по друга. Тие што можете, трудете се што поблиску да бидат нозете од земја, исправен грб, рамо на дланка и дигам нагоре. Имаме само уште 10 секунди. Држи. Уште пет и продолжуваме со брпис, 20 секунди за два, еден, старт, скок. Продолжуваме да броиме, не се штедиме, правиме колку што е можно повеќе брпис за тек на 20 секунди. Се предизвикуваме себе си. Најмногу што можеме. Уште три, два, еден, пауза. Малку полога, се напиеме вода и почнуваме од почеток. Диши длабоко. Труди се да бидете активни додека одмараме, да се движиме. Сега веќе ги знаеме вежбите, така да ќе биде полесно. Меѓу трансформација од една до друга вежба нема да правиме голема пауза, бидејќи сега веќе нема потреба од покажување на кои се наредни вежби. Имаме уште некои 20 секунди одмор. Дишите длабоко, кој сака нека си помага со раце. Зимам воздух горе, испуштам доле. Внимавајте, на секоја вежба се предизвикуваме себе си. Кога правиме посебно брпис на последната вежба, сакам најмногу што можете брпис за 20 секунди да направиме. Значи не се штедиме, не внимаваме, правиме максимум. Дали правиме почетна варијанта или напредна варијанта, не е важно. Идеме максимум колку што можеме, даваме сѐ од себе. И може да почнеме за 5 секунди, идеме од почеток. Прва вежба, заден исчекор, ротација во сумо. И идеме назад во исчекор. За три, два, еден, заден исчекор, ротација, останувам ниско доле, се дигам нагоре, на друга нога. Диши длабоко. Не се откажуваме, остануваме ниско, доколку некој не може да прави цело време ниско, може да е страна, па се искривува и сумо се справува горе. Тие што можеме, остануваме ниско цело време. Уште 5 секунди имаме и остануваме на една нога. Два, еден, остани на една нога. Идеме 10 секунди. Нагоре, нагоре, кратки пулсирања. Со скок менуваме друга нога, не забораваме. Имаме уште три, два, еден, скок. Идеме 10 секунди. На другата нога останувам ниско и се дигам нагоре. Диши, три, два, еден и пауза. Горе. Размрдај нозе. Пред да се префрлиме доле. Втора вежба, и со скрикови, со дигање на горен дел, назад. И вторите 20 секунди застанувам во планк и работам со нозете, допирајќи колено, лакт. Идеме доле. За три, два, еден, спори, споро се спуштам, ставам нозе доле на земја, раце дигам горе и се враќам назад. Полека, внимателно. Внимавај на дишење. Уште малку имаме, издржуваме до крај. Спори скрекови, исправувам раце, дигам горе долу, што можам од земја, враќам дланки доле, се дигам нагоре, секој со свој ритам. Уште три, два, еден. Се дигаме горе и 20 секунди идам. Исто колено и лакт спротивен, исто. 20 секунди. Не се откажувам. Идеме исто, спротивно. Уште три, два, еден, пауза. Супер. Одиме повторно горе. Наредна вежба ни беше заден исчекор, со ротација на страна, заден и се исправувам горе. Остануваме ниско, 40 секунди. Можеме, идеме заедно. За три, два, еден, идеме позади. Останувам ниско, не се исправувам. Се дигам нагоре. Заден, страничен, заден, исправувам горе. Диши длабоко. Не го заборавајте дишењето. После овие 40 секунди имаме скок од една на друга нога. Внимавајте таму на балансот. Кој не може брзо да се префрла од една на друга, слободно нека го прави со малку пауза. Кога ќе дојдеме на десна нога, пример, задржувам секунда, па потоа се префрлам. Уште три, два, еден, идеме скок веднаш. Кој може побрзо, кој може поспоро, секој со свој ритам, свое темпо. Префрла тежината целосно на ногата што е напред. Си помагаш со рацете. Уште три, два, еден, пауза. Малку одмор и одиме доле на четвртата вежба. Четвртата вежба беше од мечка поза, исправам нога позади, дигам нагоре, колку што ми дозволува, ногата да не се превиткува половината и потоа враќам назад. Откако ќе завршиме, продолжуваме со брпис. Идам доле, почнуваме за три, два, еден, дигам колена од земја, една нога и враќам назад. Не се откажуваме. Трудат се 90 степени да бидат колената, многу блиску до земја да бидат. Да не се превиткува кичмата кога одиме позади со исправена нога. Прво исправам, па дигам, па враќам назад. Исправам, дигам, враќам назад. Идеме уште малку. Диши длабоко, уште 5 секунди и продолжуваме со брпис за три, два, еден. Идеме максимално, кој колку може. Не се штедиме, како се договоривме. Бројте таму кај што сте станале. Уште пет, три, два, еден. Пауза. Браво, дечки, завршивме еден дел. Многу важен тренинг наш. Ќе одмориме малку подолго пред да преминеме на последниот сет вежби од овој тренинг. Диши длабоко, имаме минут одмор, труди се да се движиш, не останувај доле. Best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Последниот круг од нашиот денешен тренинг ќе биде исполнет со три вида на брпис. Секој вид ќе го правиме по 30 секунди, а пауза измеѓу едните и другите ќе правиме околу 30 секунди. Значи, колку време правиме работа активна, толку време ќе одмараме. Сакам да го дадеме максимумот од себе. Значи, доколку до сега на тренингот имавте можеби 30 брпис, 40, сакам сега да ги дуплираме. Иако има прогресија, се трудиме во секои 30 секунди да направиме најмногу што можеме за тоа време. Значи, не се штедиме, ова е последен дел од нашиот тренинг кој што ќе биде вака активен и сакам да дадете сѐ од себе. Потоа ќе има одмор, ќе се одмараме, сѐ ќе биде супер. Сега даваме максимум од себе на наредните брпис. Имаме 30 секунди работа, 30 секунди пауза. Максимум. Значи, идеме да ги дуплираме оние што ги направивме до сега на тренингот. Првиот дел ќе биде 30 секунди обични брпис како што до сега правевме, но за расширени повеќе од колкови, бланки доле, скок, скок, скок горе. Тоа се првите. Додека вие одмарате, јас ќе ви ги покажам наредните и последни, додека вие одмарате, јас ќе ви ги покажам третите. Идеме 30 секунди, почнуваме за некои 12 секунди, идеме максимум од себе. Уште 7 секунди, спреми се. Продолжи да броиш таму кај што сме застанале. Три, два, еден, идеме. Диши. Идеме брзо. Труди се минимална пауза измеѓу. И тие што правиме споро брпис, почетна варијанта. Идеме колку што можеме. Побрзо. Се трудиме најмногу повторувања за овие 30 секунди. Уште четири, три, два, еден. Пауза. Браво, дечки. Ни остануваат само уште два вида. Диши длабоко. Имаме 30 секунди одмор. Имаме уште два вида на брпис. Наредниот круг, наредниот 30 секунди, правиме брпис, со тоа што одам горе, правам скок во страна и се враќам. Вториот пат правам скок на друга страна и се враќам напред. Спремни сме за три, два, еден, старт. Доле, страна, идам доле. Значи максимално, колку што можеме. Не правиме пауза измеѓу. Предизвикајте се себе си, дајте максимум. Идеме за три, два, еден, пауза. Браво. Одмори, движи се, не останувај доле. И стигнавме до последните брпис за овој тренинг. Последните ќе бидат најпредизвикувачки, но се надевам дека сите ќе успееме 30 секунди на наш начин да ги завршиме. После ова сме скоро готови, скоро на крај на тренингот. Се чувствуваме фантастично после толку брпис направени. Наредни брпис. Последни. Одам доле, длаќи доле, од тука допирам, пети до задник, идам горе, скок максимално високо, колку што можам. Почнуваме за три, два, еден, ајде. Максимално. Не се откажувам. 30 секунди. Ајде, имам уште 7 секунди. Три, два, еден. Пауза. Браво. Се надам дека сите успеавме да ги дуплираме максимално колку што можевме брписот од првиот круг. На крајот на тренингот одмараме малку, се префрламе доле, нешто 2-3 минути стомачни и завршуваме со едно убаво и долго истегнување, кое што сме го заслужиле денеска после еден ваков тренинг. Диши длабоко, движи се, труди се да не останеш доле. Може слободно со раце да си помагаме. Едва чекам да видам колку сте направиле брпис денеска. Дали некој можеби си го соборил неговиот личен рекорд и направил најмногу што можел во еден тренинг, или некој стигнал до истиот, или помалку, не е проблем. Важно е да знаете вие дека сте се движеле постојано додека вежбавме и сте дале сѐ од себе. Сега како последен дел од тренингот ќе ги повториме повторно стомачите кои што ги правевме на почеток на тренингот, со тоа што сега ќе ги правиме малце подолго, односно секој ќе трае по 40 секунди. Прво што ќе правиме, прва вежба, легнувам позади, ставам дланки позади, глава, дигам рамето на површина, но за 90 степени и допирам спротивно колено лак. Полека, внимателно, не се брзаме, одиме полека, за три, два, еден, 90 степени, една нога, друга. Диши длабоко. Трудете се рамињата да не допрат доле во текот на целата вежба. Споро ги правиме. Мала пауза ќе направиме измеѓу и ќе одиме на вторите. Уште малку имаме. Уште четири, три, два, еден. Пауза. Многу кратка пауза, идеме повторно. Со дигнати раце 3 секунди и допирање, еден, два, вкупно 40. Идеме за три, два, еден, раце горе, еден, два, три, еден, еден. Секој брои сам за себе, 3 секунди. Еден, два, три. Уште 10 секунди. Три, два, еден. И пауза. Одморете малку. Ова беше последниот сет на вежби за денеска. И сите заедно сега одиме на едно истегнување. Дишете длабоко. Пуштете стапало доле. Земи воздух. Испушти доле. Уште еднаш. Одиме, ставам дланки напред. Убаво истегни. Нагоре глава. Врати позади, направи место со колената, убаво да легнеш. Стегни напред колку што можеш со дланките. Диши длабоко и одиме напред. Ставам една нога. Исто ставам дланки колку што можам понапред, легнувам. Смирете го дишењето. Идеме друга нога. Полека. Полека менуваме вежби. Идеме горе. Заставам дланки. станам во висок планк, ставам една нога напред, позади коленото го пуштам доле, до колку што можам понапред со колкови буткам, да се истегне убаво напред ногата. Идам со спротивна рака од таа нога што ми е напред во страна, истегнувам, помагам со истата рака, фаќам за зглоб, тегнам на страна. Се враќам напред, се враќам малку позади, фаќам нога позади. За уште поубаво да истегнеме напред ногата. Буткај колку што можеш напред со колкови. Диши длабоко. Супер. Застанам во висок планк, врати нога и менуваме друга нога напред. Спуштам позади колено доле, полека. Буткам со колкови напред. Идам спротивна рака во страна. Си помагам со другата рака. Буткам. Полека назад, фати колена позади, тие што не можете, нема проблем. Буткај колку што можеш напред со колкови, доколку не можеш да фатиш ногата позади. Супер, врати позади, мајки доле. Сега само да може да добиете. Дигни задник нагоре. Труди се да застанеш со петите долу, да се стане позади ногата. Исправи грб колку што можеш. Полека врати мајки назад. Задржи доле. Идеме на една страна ротација. Друга страна. Полека дигни се нагоре. Фати позади дланки, убаво отвори назад глава. И полека свиткај колена, надоле се пуштаме. Буткаме раце колку што можеме понапред. Убаво да стегнеме рамења. Полека пушти надоле раце. Полека се дигаме нагоре. И готови сме за денеска. Фала дечки што учествувавте на уште еден наш тренинг. Се гледаме нареден четврток. Не заборавајте да оставите коментар колку брпис успеавме да направиме денеска на денешниот тренинг. I stay loose, I stay hype. I stay loose, I stay hype. I stay loose, I stay hype. I could do this all night, 'cause I do what I like. Yeah, I do what I like. Yeah, I do what I like. Sipping goose, sipping Sprite, and I go with the flow. Yeah, I go with the flow. Yeah, I go with the flow, 'cause I know I'm the show. In the zone, here I go. In the zone, here I go. In the zone, here I go. Yeah, they know I'm a pro, pro. Let's go, let's go. Yeah.